Воздухопловците нарема го прославија 23-тиот роден ден. Формирана во 1992 година, воздухопловната бригада на почетокот почна скромно и со слаба техничка опременост, но со огромен ентузијазам и професионален кадар, за денеска да прерасне во современа војна формација и единствена во Македонија која може да одговори на сите задачи и мисии. Низ годините воздухопловната бригада имаше повеќе трансформации и денес се издигна на исто ниво со останатите воздухопловни единици од НАТО. Живееме во бурни времења, исполнети со сериозни економски и безбедности предизвици кои дополнително ги усложнуваат нашите секојдневни мисии. Но оние кои не познаваат, знаат дека нашите главни карактеристики се висока подготвеност на техниката и обученост на моралот. Бидете убедени дека најголемата вредност на ВВР се старешините и војниците. Искусен и соодветно образован воздухопловен кадар, додека хардверот, односно техниката, е материјална компонента која професионалци како нас ја усвојуваат за кратко време, без разлика дали доаѓа од исток или запад. Министерот за одбрана вети подобрување на животните стандарди во армијата и ги повика сите граѓани кои имаат желба да бидат дел од военото воздухопловство да се пријават на конкурсот за пилоти. Тој најави дека Војната академија ќе прерасне во универзитет во кој ќе биде застапен и факултетот за воено воздухопловство и воздушна одбрана. Очекувам да бидете пример, да ги водите и обучувате вашите помлади колеги, да им го пренесете вашето ценето искуство и тие да станат нераскинлива алка од синџиот на одбраната на Република Македонија. Давајте му должно внимание и почит на минатото. Свесни сме за предизвиците на сегашноста и напорно и храбро, доследно ќе работиме да оправдаме високата доверба која живееме од граѓаните на Република Македонија. Пилотите им дадоа почит на своите загинати колеги во хеликоптерските несреќи кај Блаце, Попова, Шапка, Струмица и несреќата во која загина председател Трајковски и се обврзаа дека нема да дозволат да избледат сеќавањата за ним и нема да ги заборават нивните семејства. Прославата заврши со дефиле на војните воздухоплови, а на овој ден, традиционално и на најмладите, им е дозволено одблиску да ги видат борбените и транспортните хеликоптери на македонската армија.